Вардар го доби дербито со актуелниот шампион Еурофарм Пелистер во Битола со резултат од 34-35, со гол во последните секунди за победа. Откако Димитро Хориха го имаше победничкиот гол за вардарци и тоа е херојот на скопскиот тим. Сега Вардар е на првото место со 12 бодови, а пак Еурофарм Пелистер се спушта на второто место со 11 бодови. На третото место е екипата на Алкалоид која има 8 бодови, а која во рамки на оваа рунда славеше над Бутел со резултат од 33-30. На четвртото место е Охрид со 5 бодови, а пак Тиквеш е пети со 3 бодови. Овие две екипи се соочија вчера во Кавадарци, каде охриѓани беа подобри со 20-24. На дното во плейофот е Бутел како единствен тим без бодови, односно има пет порази од пет натпревари. Во однос на табелата, во плейаутот лидер е Пролет со 10 бодови на своето конто, а во рамки на петото коло во плейаутот екипата на Пролет славеше над Радовиш. На второто место е Прилеп кој има девет бодови на своето конто, а беше подобар од Струга. Куманово со 28-25 славеше над Борец на домашен терен и така веќе се зацврстува на третото место со седум бодови. Битката за опстанок во Суперлигата ќе ја водат три екипи. Радовиш е на четвртото место со четири бодови. Во бараш зоната е Борец со ист број на бодови, а на дното или во зоната за директно испаѓање во Првата лига е Струга исто така со четири бодови.